Пред еден месец, на 13 јули, Виолета Давидкова од селото Ерджелија го загуби 31 годишниот син Стојан Давидков. Семената трагедија Виолета ја фрли во голем очај, бидејќи до последен момент верувала дека лекарите ќе го спасат. Викна докторот дојде тој. И му рече, докторе, дето ќе ми умре да дојдеш. Дето ми е готово. И што рече доктор? Рече, оној ќе дојде, дојде, кад виде, оно вишам, детото ме било предумирање. Како денес? Уштипан докторот, забри там како се викаше, доктор, педијатор, доктор беше. Рече ми дека детото ми било предумирање, ја таму викна да плачам, да цркам, да пискам. Рече му носи да му ги сечат и ја кажа не. Не, ќе викам да подпишувам, викам да тоа, викам ја да му сечете нозите. И он ми рече дека и да не му сече, му вика нозите, дето нема да издржи, вика. Кочанската болница почина и... Значи, от тука директно во Кочанска болница? Не, за Штип го носиме прво. А от Штип у Кочан? Да, от... Зошто от Штип у Кочан? Там е препартија. От Штип ме препартија там. У Кочан? Да. Добро, кажа ли диагноза, што, која е... Не, ништо не ми кажа, само... Докторот што беше у Штип се чудеше. Што се чудеше? За тај болест. За болест? Да, до сега не виделе тако болест. Кој е ке беа симптоми на болеста? Детето ми се беше многу исушило. Ослабно? Да, многу беше. Добро. И? Модерно. И нозите му беа многу исушени. Да? Али све викаше по мене. Никој друг не тражеше. Само за мене беше детето. Виолета е убедена дека доколку Стојан предходно се лечил соодветно, тој немало да замине, но за тоа семејството нема пари. Тражи од социјалното само ми за закупот ми тоа што ми помогна. Пријатели, родини за... Не, од ништо, никој не сам ништо добила. Немаше ни... Народ, кад га закопа, детето, ја не даваше ни да го закопат, детето, трчава по компето. Само дете си га земам, детето си га доведам дома. Сега, еден месец по смртта на Стојан, таа и низиниот сопруг, кои живеат од социјална помош, немаат пари на синот да му подигнат најобичен споменик. Ги замолувам сите хумани. Луѓе, ако сакаат да ми помогнат, да му го направам гробо, зашто немам од нигде ништо. Нимам роднини, нимам пријатели, ни ништо немам. Сама живеете? Сама сам со него. А тој што е? Што ви е? Брат ви е? Немаш ми е. Зашто и тој е со два мозочни удара? Со два? Да. Како се вика? Зоран. Колку години има Зоран? Зоран има 6. 60. Да. Работите ли 20? Не можам да работам, ја ги чуваше ни. Добро, имате социјално примати? Имам социјално и туѓа нега ма малко ми е тоа, сега ќе ми ги скратат и тие Зор? Пари, зашто дето ми почина. Малко ќе зимам. Не можам и дрва да земаме, еден комшија рече дека тој ќе ми донесе дрва, ќе ми купи дрва. Семејството Давидкови целиот живот го минува низ немаштија и проблеми. Во Ерджелија за нив велат дека се скромни луѓе, на кои среќата никогаш не им дошла во куќата.